Преку анкета, 120 граѓани на Штип се изјаснуваа за работењето на јавното претпријатие ИСАР. Граѓаните одговорија колку се задоволни од работењето на работните единици паркови и зеленило, комунална хигиена, за снабдувањето со вода и работењето на директорот Ангел Бојаџиев. За работата на паркови и зеленило поддршка дале 95% од граѓаните, за комунална хигиена 72, за снабдување со вода 91, а за работата на директорот Бојаџиев 74. Анкетата спроведовме според телефонски именик. Значи, анкетата беше по случаен избор и ѕвоневме телефонски на граѓаните. Сите коментари, сите поплаки, тоа за граѓаните какви забелешки имат, сето тоа беше запишано и сето тоа беше предадено на директорот на јавното претпријатие ИСАР. Што потоа? Каде ги уочивме, значи, тие проблеми, ние веднаш делуваме. Најголемите забелешки беа конкретно околу хигиената на одредени улици и веднаш одиме на одредените улици кои што се посочени и веднаш да ги анулираме тие проблеми и да ѝ кажеме на граѓаните што треба да направиме. Висок процент за работата доби новиот директор Бојаџиев. Дури 74% категорично се согласуваат со неговото работење. На градот го средуваат. Добро. Паркови прават. Па задоволни сме, задоволни. Добро е до сега, иде добро. Средува се градот, паркови се прават, цветиња се стават, се е у реду, се е добро. Само напред нека оди вака. Во истата анкета, граѓаните, огромни 93%, му дадоа поддршка и на градоначалникот Илчо Захариев. За мене лично анкетите се добри, но пред се ние мора да покажеме да работиме за граѓаните. Тие не избрале да им вратиме. И затоа ние овие година и три месеца не застанавме. Напротив, максимално се вложуваме да уште повеќе го промениме нашиот град. А верувам дека поголем дел од граѓаните на Штип се задоволни од тоа што го работиме и добро што е така. Мојот индекс, ако 30% од граѓаните на Штип не се задоволни од мене, тоа е веќе голем аларм. Во иднина вакви анкети ќе се спроведуваат периодично, а целта е да се анализира мислењето на граѓаните за работата на јавното претпријатие и директорите.